Околу 7500 волонтери во рамки на Црвениот крст на Република Македонија помагаат во справување со последици од катастрофи на семејства во социјален ризик, но се подготвени да се стават и на располагање и за други кризни ситуации. Волонтеризмот, како што истакна денеска генералниот секретар на Црвениот крст Саид Саити, помага во ширењето солидарност помеѓу луѓето, што е добра основа за мобилизирање на населението кога е потребно, односно во ситуации на поголеми катастрофи, кризи и справување со мигранти. Ценејќи го потенцијалот на волонтерите, нивната важност и вредност, негуваме политики и активности кои се во функција на нивно привлекување во нашите редови. Со нивна помош и поддршка, кои делуваат во партнерски односи и релации со нашите вработени и со нашите корисници, изминатава година бевме во ситуација да помогнеме на над 20.000 луѓе кои беа погодени од последици од катастрофи. Бевме во ситуација да помогнеме на над 10.000 семејства кои беа во социјален ризик, секако дека со нивните активности бевме во ситуација да собереме околу 55.000 единици крв и многу, многу други активности. Значи, Црвениот крст на Република Македонија, значи, гради активни политики во правец на нивно привлекување, затоа што цениме и сметаме дека нивната активност придонесува за стварање на покохезивни заедници во државата. Сето тоа помага во дистрибуција и ширење на солидарноста помеѓу луѓето. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска смета дека системот на социјална заштита се збогатува со учеството на волонтерите. Таа смета дека треба да има што повеќе граѓани кои сакаат своето слободно време, искуство и знаење да го споделат со цел унапредување на квалитетот на живеење на оние, како што рече, кои што се поранливи или денеска не можат, но можеби утре и тие ќе помогнат некому во нашето општество. Едно општество без солидарност не може да функционира. Токму затоа сметам дека волонтерството како алка во целиот систем е многу важно. Овие граѓани се за посебна почит, денеска им одаваме таква почит и треба да имаме што повеќе граѓани кои што ќе сакаат своето слободно време и своето знаење да го споделат со цел унапредување на квалитетот на живеење на оние кои што се поранливи или оние кои што денеска не можат, но утре можеби ќе може и тие да пружат одредена помош во нашето општество. Волонтерите се луѓе кои имаат огромни капацитети, пред се човечки, кои се мотивирани од алтруистички побуди и доброволно се ставаат во функција на помош и поддршка на ранливите категории граѓани. Една од нив е и Аленка Шопова, која е една од волонтерите и претседател на Клубот на млади на Црвениот крст. Па во оваа хуманитарна организација сум негде од 2010 година, така да веќе бројам некои 8 години во ова хуманитарно движење. Што поточно се вашите задачи? Моите задачи како волонтер беа да многу помагам во заедницата, да пронаоѓам целни групи, нивните потреби да ги локализираме, за понатака да им помогнеме, за да имаме едно секако поздраво и постабилно општество. Има ли некој проект со кој што посебно се гордеете? Па да, во рамките на општинските организации имаше многу повеќе, но едно што мене многу ми остана е врсничките едукации кои што ги правиме во рамките на Црвениот крст на Република Македонија, преку кои што успеваме да достигнеме до сите млади, од сите возрасти, од најниска до секако и до студентите, каде што зборуваме на теми кои што можеби се табу во нашето општество, на малце повеќе да ги информираме, да ги едуцираме, за секако да имаме поздрави млади. Така. А може ли да ни кажете, еве денеска е Светски ден на волонтерството, каква е состојбата во Македонија? Дали сакаат младите да волонтираат? Па младите сакаат да волонтираат, сакаат да се активни и да направат промени во своето општество. Секој млад човек сака да се чувствува корисен. Во нашата организација има негдека над 7000 волонтери, а во светот бројката брои околу 17 милиони, што кажува дека младите навистина сакаат да се активираат, секако треба да ги привлечете и да им понудите проекти и активности во кои што тие можат да се активираат и да ги искажат своите способности кои што можеби се поинакви од нивните останати врсници.